Денеска сум присутен овде со министерот за правда, директорот за санкции, директорот на самата институција, но под потик и после разговор со Народниот правобранител, Хелсинскиот комитет за човекови права и други организации од граѓанскиот сектор. Целта е да при денешната посета, директно преку владината камера и апарат, кој што ќе дистрибуира одредени снимки и слики до вас медиумите, да допреме до граѓаните на претседни институциите, по функција на свесноста на лошите услови во затворите во Македонија. Ова е една од најголемите или најголемата установа казнено поправна, каде што директно ќе се доловат условите од секој аспект. Денеска ми имавме прилика да ги видиме лошите услови. Денеска имавме прилика да видиме дека не функционира она што значи програми за ресоцијализација и подготовка на затворени и осудени лица да можат после издржување на казната да се вратат во еден нормален живот, каде што ќе принесува за своите семејства. Хуманиот и социјалниот аспект апсолутно не е запазен и навистина јас се срамам што сум премиер на земја каде што затворите се надвор од сите стандарди на хуманост и социјалниот аспект на воопшто живот на лица кои што се осудени и издржуваат казна. Ова денеска очекувам да отвори дебат пред институциите кои што се надлежни, многу често повикани од Народниот правобранител, од Хелсинскиот комитет и од многу други граѓански организации, активисти. Многу често нашите сограѓани кои што издржуваат казна знаат да испратат апел и порака преку социјалните медиуми, испраќајќи слики на самите услови или слично. Токму целото ова беше причината денеска да бидеме овде. Знаете дека почна да се разговара за можни решенија. Еден дел од тоа што го сугерираат луѓето практичари овде, луѓето кои што работат, но и луѓето кои што прават увид и ги контролираат самите институции, да огромен сегмент треба се сруши. Дури не е ниту за реконструкција. Еден дел може да се возобнови, да се доведе до достоинствени услови, но секако државата мора да ги собере сите сили, да може час поскоро да се организира, да инвестира и да ги подобри условите барем до она што значи минимум стандарди за човечко хумано живење. Ако по стандард треба да има 850 затвореници, овде има 1800. Тоа само по себе кажува какви последици повлекува. Тоа на слабите здравствени услови е дополнителен проблем, а зборуваме за здравје на луѓе. Храната веројатно е дополнителен проблем со самата бројка, која што исто така лоша. Луѓето кажуваат дека морат, за да имат колку толку минимум необходен оброк и квалитетна храна, додаваат од дома преку пакети во сите овде, дел си готва храната овде. Изборувам до крај отворено, заради тоа што ова е навистина надвор од секој хуман аспект на организирање, на одслужување на затворска казна. Веројатно, дел од решението е и законот за амнестија. Ова тема се отвори. Веќе разговараат и работат неколку невладени организации, Хелсинскиот комитет, Народниот правобранител има своје мислење, Министерството за правда ја води работата. Ќе го отвориме ова пред самите институции за да може да ја донесе одлуката, соодветно на она што меѓународната пракса го познава, ама јас знам една работа дека треба да се тргне во оваа постапка заради тоа што со вака натрупана бројка, со вакви услови сигурно не е конечното решение, но едно од решенијата токму и ваквиот закон. Јас сум убеден дека има конкретна свесност од владата, од парламентот, во делот на изнаоѓањето на решенијата за брзо решавање на ваквите лоши, нехумани и несоцијални услови кои што денеска ги видовме, а и граѓаните ги видат токму преку фотоапаратот на владата и камерата на владата кој што беше денеска со нас. Јас ви стојам на располагање за прашање, денеска се мене правоправникот, министерот за правда и други представници на институциите, поведете и прашање до сите нас. Дели председам бори, мислам, нека да има жалко за 252 милиона евро и за едно реновирање на затвор Бидризово. Каде се тие пари, дали имате, што е направено? Јас знам дека еден дел е почнат, не е воред јас да кажам, можам да ги повикам институциите кои што знаат, еве не знам, Хелсинскиот комитет или слично, ми кажуваат дека еден дел е почнат. Да. Тука имаме некоја проектна единица, кој што може да ни кажат.
Еве до каде е дојдено, до каде се чујате работите. Понапред само понапред дојдете. Уште малку, господи, уште малку слободно, е така фино. Проектот е започнат во 2000 изградбата на Идризово. Во 2014 година, во април месец, изградени се објектите во отворено и полуотворено дојдено, пречистителна станица, која беше неопетна за Идризово, и реновиране административната зграда, да гледате, и тренинг центарот на персонал. Колко пари се потрошат? Од 46 милиона заем, до сега се потрошени околу 16. А зошто ни е приоритет да се обнови, реконструира затворот и да биде тоа завршено сите овие години? Чудно е како прво се почнува од управната зграда, на место келиите на затворени. Затоа што затворот може да екзистира во меѓувреме. Наједноставно беше прво отворено, сега се создаваат услови за трансфер на 546 особи во отворено и полуотворено. А понатаму се продолжува во затворениот дел. Од три пари се одбива во зависност од тоа како мора прво социјалното објекту, влезеното објект, па здравствениот, па приемно одделение, централна поима. Премиере, не ли може, еве, кога овој проект е веќе во некоја фаза, да се динамизира овој процес? Да, согласен. Затоа сакав да информират и натре и подобро упатените од мене. Овие средства, но и дополнителни бюджетски средства, мора да се обезбедат и дополнително да се динамизира се вкупната нивна употреба до постигање на крајниот ефект. Еве, сега, ако било кој од вас беше денес со нас, ќе види дека 1850 луѓе овде, околу не возможно да се работи. Значи, овој дел мора да се намали за да може да се влезе во некој постелен. Нема каде да се носат нивна. Еден дел е целосно зорганизуване. Тука нема што да му се менува, реконструира, подобрува или осовременува. Нема шанс. Еден дел видовме каде што пред десетина години натре интервенирано и тука има толку, толку па некакви социјални услови или хумани услови да се кажат. Во огромен процент од оваа установа за затворска установа за издржување на казни, на вистина, е катастрофално. Надворе од сега е стандардно, е субстандардно, комплетно се. Така да овие кредитни средства кои што се повлечени, верувам дека ефикасно ќе се реализират токму за тој дел, за каде што се наменети и останато, а тоа се во обезбедување на хумани и социјално, меѓународно гарантирани услови за издржување на затворската казна на осудените лица. А уште еден момент има што ние се бавиме со него, има многу случаи на луѓе кои починуваат овде, и затворниците немаат добра здравствена заштита. Кои 2000 луѓе се овде, имаат доктор во една смена, исто така е во Народното собрание имам разговарано, според законот секој затворен треба да биде здравствено осигурен. Значи има проблем сериозен и со здравствената заштита. Значи има еден лекар, треба да има минимум двајца за да ги покриват двете смени, а веројатно и повеќе. Ми кажуваат дека нема да има доволно амбуланти возила и некогаш да му не може да се организира лице кое што му треба здравствена заштита да биде транспортирано до болниците во градот. Лекарствата веројатно не се доволно обезбедени. Луѓето зборуваат, вика, ако запте заболе, буквално немаш каде да најдеш лечење, нема заболека и друг вид на здравствени услови. И кажуваат за недостатокот буквално по пропис на луѓе од обезбедувањето и луѓе воспитач. Например, ако е на 30 затворени си еден воспитач, овде има се по 20 воспитач. Иде, ако не знам, на одреден стандард на обезбедување треба да биде обезбедено, овде тоа е преполовено, дури помалку преполовено. Значи, треба многу да работиме за да стигнеме минимум стандарди од Цегласка. Денеска слушнавме од луѓето кои што се вработени, слушнавме од издржувачите на казната, дека на вистина треба нешто да се презема. Јас дојдов денеска и ве повикав и вас, благодарам што сте овде, за да ја потикнеме дебатата, да ја дигнеме свесноста на институциите. Многу често се зборува од првопубликаните луѓе, самото министерство е комплетно расположено за да почне со одредени конкретни акции и активности
да навистина ова го подобриме. Да не заборавиме, овде се луѓе кои што се пред се граѓани на Република Македонија, да осудат за одредено кривично дело, но тоа се наши граѓани. Тие граѓани имат право по сите меѓународни конвенции, по сите закони, по Уставот во Република Македонија, на минимум услови од хуман и социален аспект кои што мора да бидат гарантирани и обезбедени.